Dobro večer. Ministrite za vnatrešnje raboti na Македонија, Србија, Австрија и Унгарија денеска се сретна во Охрид за да разговараат за начините за решавање на мигрантската криза. Во исто време вечерва се среќаваат и министрите за надворешни работи на земите членки од Европската унија, на кои утре ќе им се придружат и министрите за надворешни работи од земите од Западниот Балкан на неформален самит исто така посветен на мигрантската криза. Таа е тема на вечерашната топ тема. Еве што донесуваме. Европа падна на тестот на мигрантската криза. Каков е македонскиот одговор? Успеа ли властите да воспостават систем за хуман третман на бегалците? Зошто и натаму јакне зидот од предрасуди кон мигрантите? Зошто стравот ја подкопува хуманоста и солидарноста? Вечер во топ тема со Боби Христов, дебата со граѓанските активисти Суад Мисини и Милица Шкарич и Мохамед Ариф, шеф на канцеларијата на УНХЦР во Македонија. Токму така, тоа е темата и гостите во вечерашната топ тема. Добро вечер за господин Мохамед Ариф, шеф на канцеларијата на УНХЦР во Македонија. И за двајцата други мои гости, госпоѓа Милица Шкарич, граѓански активист, представник на платформата Help the Migrants или да им помогнеме на мигрантите во Македонија, и господин Суад Мисини, граѓански активист и експерт за човекови права. Добро вечер и добро дојдовте во топ тема. Господин Ариф, ви почнал со вас. Доаѓате во Скопје од Охрид, каде што се одржа конференцијата на министрите за внатрешни работи од земјите од Балканската рута. Има ли некаков суштински договор околу транзитот на мигрантите по бегалската рута, или та декларација која што ја подпишаа министрите е само уште една формалност и изјава на добра волја? Најпрво ви благодарам што ме примивте овде и што можам да ја представам позицијата на УНХЦР што се однесува до разгледувањето, дискусиите во Охрид. Би кажал дека владата би била во уште подобра позиција да го објасни ова, бидејќи ова беа ставовите на 4 влади, Србија, овдешната влада, Унгарија и Австрија, за да се види како на најдобар начин можат да се справат со границите и како тие можат да се поддржат. What is your impression? Околу дискусијата, но и околу тоа што произлезе како своевидно решение или во вид на декларација. Нашиот став е дека владите имаат своји прерогативи за да изнајдат начини како да се справат, како да ги управуваат границите. И она што не загрижува се случува само кога управувањето со границите е на начин што значи повреда на човековите права на одредени групи. Така што тоа е нашиот став и до сега немаме согледано никаква повреда, и она што ние го гледаме е дека владите би сакале да се справат со одредени нелегални активности на границите, преминувања, кои што ги спроведуваат криумчари и шверцери, и како да се справат со таква ситуација. Thank you. We will go into details in regard to all aspects. Ваквите конференции, ваквите декларации, реално и суштински можат да ги сменат работите на Шкарич. Ние активистите што сме членови на Facebook групата за помош на бегалците во Македонија, се формиравме
затоа што сметавме дека сите овие промени кои што за среќа во последно време идат на подобро во Македонија, требаше да се случат уште многу порано. Не требаше да дозволиме толку луѓе да загинат по пругите, не требаше да ги оставиме да одат пешки. Не требаше да ги оставиме да не можат да купуваат продукти во продавниците или доколку ги купуваат, да ги купуваат по многу поскапи цени. Што значи тоа? Имаме задоцната реакција? Да, во однос на луѓето кои што загина и многу други кои што беа жртви на напади, на тепање, имаме задоцната реакција, меѓутоа тај на ниво на цела Европа. Зошто? Имаме ние разлика во темпото на владите. Имаме две струи кои што паралелно постојат во Европа. Имаме политика и имаме граѓански сектор. Граѓанскиот сектор е двигател на промените во Европа, таму каде што политичарите не можат да се договорат, влегува на сила граѓанскиот сектор за да може колку толку да се ублажи целата оваа ситуација која што имаме во моментот со џагалците во Европа. Во нашава ситуација граѓанскиот сектор презеде и преголем дел од тој тоа. Мислини вашата првична оценка околу ваквите политички соопшти, колку се тие навремени, задоцнети и колку реално ваквите декларации на добра волја за соработка меѓу ресорните министерства можат реално да придонесат за промена на ситуацијата на терен. Она што тие го договориле и го кажуваат јавно и сега, значи допрво треба да чуеме се конкретно што они договориле таму е една работа. Дали нешто се договорале мимо тоа е веќе некој друго прашање, но овој тип на соработка и на политичка размена, усогласување, балансирање, брусење на заеднички регионални ставови, со акцент на зборот регионални, ќе кажам зашто го потенцирам тој збор, е исклучително задоцнета и според мене скандалозна. Затоа што земите во регионот ги имаат сите механизми за да ја предвидат состојбата на масивен прилив на бегалци во овој регион. И сега, зошто е важно да дека требаше да имаме еден навремен регионален одговор на ваквата ситуација? А тоа е дека овој регион има одредена дискрепанца од аспект на меѓународните норми кои што воопшто важат за земите во Европска унија или да речам така наречената група земји на Даблин 3 регулацијата, значи тоа се ЕУ земите Исланд, Норвешка, Швајцарија и Лихтенштајн. И она што е правно обврзувачка легислатива превземена од земите во регионот, вклучително Македонија. Сакам да потенцирам два аспекти, кои што сметам дека се важни и за кои што луѓето вообичаено не се свесни или не ги знаат поточно. И од таму произлегуваат голем број на недоразбирања и она што го окарактеризираме како растечка ксенофобија, расизам и така натаму и така натаму. Именно, сакам да подсетам дека Република Македонија преговараше неколку години за да добие така наречен виза либерализиран систем на патување во Европска унија. За да го добие тоа, Македонија требаше да исполни одредени критериуми. Требаше да донесе закон за азил, требаше да произведе биометриски пасоши, требаше да го воспостави системот на интегрирано гранично управување и така натаму. Знаеме сите, бидејќи патуваме веќе долги години наназад, без виза до 3 месеци, дека тој процес се заврши успешно. Но, дел од тие преговори и дел од обврските што ние како држава ги превземаме во тој контекст беше дека ние сме воспоставиле процедура која што е конкретна и ефективна со која што ќе се овозможи на потенцијалните баратели на азил, значи процедура во која што нивното барање ќе биде
испитувано и евентуално ќе им биде даден статус на азил. Сите тие процедури се етаблирани, значи ние како држава имаме искуство во тоа, имаме институционална меморија, имаме закони, подзаконски акти и така натаму. Сето тоа овозможи да ние бидеме ставени како држава од страна на Европска унија на една така наречена листа на сигурни земји на азил. Што значи тоа? Тоа значи дека сите оние кои што ќе дојдат во Република Македонија и ќе побараат статус на азил, ќе бидат третирани соодветно, но тоа виза во Европска унија значеше дека таа етаблирана процедура за нив значи дека ние нема да реекспортираме баратели на азил во земите на Европска унија. Што значи ова пак како обврска за нас и консеквенца за бегалците која што постои ден денеска? А тоа е дека ако дојдете ви во Република Македонија и барате азил, и потоа отидете од Република Македонија, отидете во Германија, таму барате азил, таму ќе речат не. Вие сте побарале азил во safe asylum country, значи во сигурна земја на азил, и вие ќе бидете вратени во Македонија. Значи ние не сме членка на Европска унија, меѓутоа во рамките на преговорите што ги спомнав, ние сме превзеле таква обврска и тоа значи функционира за грото од земите и во регионот. Значи кога велам дека е скандалозно ова доснење на еден регионален одговор на оваа криза, подразбира дека земите во регионот требаше една ваква средба сериозна да направат многу порано и да се договорат со Европска унија, бидејќи тие преговори се однесуваа на вообичаени инфлукси на баратели на азил, не на десетици илјади. Значи, ние се соочуваме со криза, не се соочуваме со класични, да речам, инфлукси стандардни, еве, условно, на баратели на азил. И ние, едноставно, значи, ниту можеме, а требаме, бидејќи сме превзели обврска, да им овозможиме на сите процедура за барање на азил, ниту пак тие сакаат да аплицираат за азил во Република Македонија. Ситуација, што затоа требаше регионален пристап да се има пред Европска унија, за да ние сега во овој сега даден момент имаме веќе одговор со Европска унија како ние ќе ги хендламе сите овие луѓе, наместо ова што се случува сега со Унгарија. И од највисоко ниво и од изјавите на германската канцеларка дека тие даблински процедури не функционираат дури ни во самата Европска унија, односно покажаа многу недостатоци и недоследности конкретно на тоа не спречува нас да покажеме интегритет како држава и да покажеме дека ние ги исполнуваме обврските што сме ги презеле. И токму затоа што ова е ситуација на хуманитарна криза и гледаме дека и Шенген системот се тресе, нели? Ќе беше многу поупатно за нас како држава која што превзела одредени обврски за тоа што добило одредени бенефиции и како регион веќе да го имавме решено тој проблем. Господин Арев, се чини дека УНХЦР во прво време беше некако воздржана. Јас дури би рекол и само нем посматрач на сите случувања. Долго време дававте само изјави, коментари, сугестии до властите. Мислам дека директно се вклучивте дури со прогласувањето на кризна состојба на границата. Зошто таква задоцнета реакција и од ваша страна? Вие спомнавте дека реагирате тогаш кога човековите права ќе бидат прекршени, меѓутоа ние и пред 20-ти имавме една многу специфична ситуација кога правата на мигрантите, кога транзитот на мигрантите беше и се третираше дури како криминал. Ако ми дозволите, бегалци, okay. Тоа е соодветниот термин кој што треба да се користи. За сега го користам ова, а прашањето околу терминологијата ќе ви го поставам подоцна. Okay, let me да very clearly mention да го јасно да споменам овде дека УНХЦР е инволвиран во однос на прашањето на бегалците веќе подолго време. Ние многу силно се залагавме за измените на законот и на вистина силно се залагавме за состојбата во Гази Баба да се подобри. И исто така сите овие работи
беа главните работи што беа решени како резултат на добрата соработка меѓу владата и УНХЦР. И секако, другите организации, граѓанското општество и владините организации и агенциите на Обединетите нации, кои што одиграа собствена улога во сето тоа, во подигањето и во изнаоѓањето на решение на главните проблеми кои што треба да помогнат пред се со измените на законот, поради што се измени односот кон бегалците и мигрантите во земјата. Колко се сеќавате на ситуацијата пред 18-19 јуни и ситуацијата после 18-19 јуни многу се разликува. Сега имаат заштита. Да, но исто така имаат голема разлика во начинот на кој што бевте ангажирани на терен. Предходно и сега. Сушност, од самиот почеток сме инволвирани и УНХЦР прогласи вонредна ситуација на 30 јуни. УНХЦР тогаш го прогласи второто ниво на вонредна ситуација во Грција, во оваа земја и во Србија. И тоа значи дека нашите ресурси, нашите механизми да дојдат и помогнат на владата доаѓаат брзо, така што не сметам дека пред кога границата беше затворена на 20-21 август, дека сме биле помалку активни. УНХЦР беше таму од самиот почеток и имаше ресурси. И нашата организација внатре во организацијата прогласи внатрешна вонредна ситуација, каде што се скратија постапките, процедурите и бирократијата и имаме пристап до помошта и поддршката да дојде овде и да помогне на владата. What is the situation in the field? Преку ова Facebook, преку ова онлайн платформа успеавте да мобилизирате голем број на луѓе, голем број на невладени организации кои што им помагаат на мигрантите на терен. Да. Каква е сега состојбата споредено со она што се случуваше пора? Значи, групата настана непосредно по последната железничка несреќа што се случи на 23 април. Непосредно после тоа, јан колега и Весна Симоновска ја форми оваа група. Јас се приклучив на таа група неколку дена од како се формираше, веќе тогаш имаше околу 300 членови. Во рокот неколку дена се мултиплицира повеќе од 1000 членови. Денеска после 4 месеци имаме повеќе од 6.500 членови. Значи, одзивот е голем. На почеток групата се викаше да помогнеме на азилантите во Македонија. За само месец и пол се појави потреба да го сменим името на англиски јазик, бидејќи почнавме да соработуваме со идентични групи во Грција, во Србија, па дури и во Унгарија. Бидејќи факт е дека, таму каде што политиката не е доволно брза, граѓанскиот сектор е веднаш тук, да стапи на сцена. Го сменивме името, додека уште немавме 5000 членови, бидејќи Facebook има регулативи да до 5000 членови имате право да смените име, го сменивме на англиски. Сега се појавува потреба на место migrants, да ги наречеме help the refugees in Macedonia. Меѓутоа регулативите на Facebook не ни овозможуваат брзо да го смениме името, па во текст сме, значи... Што суштински се работи на во што се работи? Собирање на храна, вода, хигиенски продукти. Едно време пред Црвен крст да добие мандат активно да се вклучи, бидејќи тоа што беше проблем со вклучувањето активно на Црвен крст и на УНХЦР, беше имплементирање на законот. Они немаа право да се вклучат целосно пред да имаат една законска норма, регулатива. Затоа граѓанскиот сектор прв се вклучи тука многу активно. Мислам, не баш прв сега, не е важно да се кој бил прв, кој втор. Меѓутоа, кој бил многу активен тогаш кога се уште се немало законски рамки. Бидејќи и не беше дозволено да се помага на не знам каков начин. Тие луѓе не можеат ни да се качат ни во автобус, ни во воз. Значи, граѓанскиот сектор нудеше храна, носеше храна по патишта, јас сум носила во моја кола, вода, х
храна, памперси, значи пелени, дури и одредени лекарства кои што се аналгетици, за да можат сите оние кои што тогаш пешачи или одеа со точаци да можат да ги издржат тие маки кои што им ги создаваат, кои што им го создава телото после таков физички напор. Суат, 7 дена штрајк со глад во време кога многу работи очигледно во македонската јавност не беа јасни. Дури за голем дел од јавноста не можеше да се направи и таа разлика што значи прифатниот центар, што значи центарот за азил, а генерално политиката односот кон мигрантите тогаш го третираше како криминал. Од денешна перспектива, што се смени? Одговорот на стравотните проблеми со кои што се соочуваа бегалците во тој момент беше даден. Се смени законот за азил, со што им се овозможи во ситуација кога ќе изразат желба, односно намера, поточно, како што вели законот, дека ќе аплицираат за азил, така гласи нормата во измените од законот. Значи, тие добиваат документ за изразена намера и добиваат 72 часа право на слободно движење во Република Македонија. Тоа практично значеше дека во тие 72 часа тие имаат обврска да се јават во центарот за баратели на азил во Визбегово и да поднесат формално барање за азил или да ја напуштат државата. Тоа овозможи слободно користење на транспортни средства. Тоа драстично ги намали криминалните напади врз нив. Тоа го забрза нивниот транзит низ Република Македонија. Значи, веќе не пешачаа по 200 км за да поминат од југ до север. Значи, во многу што се смени работата, затоа што во тој момент нивната состојба беше неодржлива едноставно. Република Македонија, како држава во која што денеска правниот поредок е распаднат и во која што потврли на два фундаментални фронта, а тоа е дека традиционално или класично ја подцени кризата, бидејќи тие што требаше да се занимаваат со неа имаа поважни работи, па рекоа, окей, граѓанскиот сектор е тука и тие ќе ја субституираат државата, значи секоја чест на граѓанскиот сектор, меѓутоа граѓанскиот сектор има една стрикно одредена рамка во која што може да функционира и таа никогаш не е доволна. И вие не можете како држава да го оставите граѓанскиот сектор да ја субституира вашата улога. Што е едно. Впрочем се покажа на 20 и после 20 во тие неколку критични так, дена. Вториот фронт во овој контекст беше дека ние во Македонија од 2003 година имаме седиште на една меѓународна или регионална организација која што се вика МАРИ. Тоа е еден центар, значи иницијатива за мигранти, бегалци и така натаму, кои што се занимаваат со стратешки истражување, наблюдување и така натаму. Значи, ние како држава не го искористивме тој механизам за ништо. Не искористивме УНХЦР и нивните, да речам, без разлика колку и нивната улога да била прозаична во сето ова, тоа е, како да речам, надвладина, наднационална организација. Нивните апели, значи нивните, ете, нивото на emergency бил зголемен и така натаму. Тоа е сигнал за една влада дека треба да прави нешто повеќе. Може повеќе да ги искористат ресурсите на УНХЦР. Имаме IOM, Меѓународна организација за миграции и така натаму. Ние ги имавме сите потенцијали да предвидиме што ќе се случува и да имаме спремен одговор денеска. Тоа што се случи, значи после 20 и така натаму, значи де факто неспоредливо се олесни животот или ајде да речам транзитот на луѓето, на бегалците. Меѓутоа она што се случи потоа, оној луксус што си го дозволивме на граница во меѓузоната, по кој што станавме тема во меѓународни рамки за тоа како ние се справуваме, не знам и што сакавме со тоа да постигнеме. Значи, како се справуваме со бегалците. Често потоа она што се случуваше на север. И невладините организации, тоа што се случи на граничните премини, деновиве го гледаме во многу земји. Го видовме во Грција, го гледаме во Унгарија, гледаме... Али вака да ги разграничиме работите.
Во Грција имаме перманентна бегалска криза, значи во бидејќи заради географијата, значи поставеноста географска на Грција. Значи таму оди повеќе од една третина од сите луѓе кои што сакаат да емигрираат во Европа. Тоа е прилив на луѓе кои што никој не може да го менаџира. Тоа е апсолутно лудило. Во еден момент грците влегуваат во една само поставена комфорна ситуација да они реекспортираат луѓе без да ги процесираат. Ни од аспект на правна процедура, ни од аспект на дадено право на азил, ни од аспект, да речеме, на некаков прифат при кој што на нив, ако ништо повеќе, ќе им се даде она што по законот го викаме субсидиарна заштита, односно времен статус на заштита. Они едноставно не може да го хендлуваат тоа. При тоа, значи, Европа исто така неколку години седи и не немо, не дека таа е комплетно исклучена, меѓутоа нема еден комплетен опфат во менаджирањето на таа приказна, а тоа е во главном затоа што има отпор од повеќе држави од Европската Унија да го превземат својот дел од товарот на таа приказна. Е сега, тоа што се случува таму, јас не сакам да ја оправдувам грчката влада, напротив, имам страшно многу критики што можам да ги упатам на нив. Меѓутоа, факт е дека тие не можат, значи, знаете како, тоа се десетите илјади луѓе на ден кои што се истоваруваат на Грција. Не, прашањето ми беше дали сме прекритични кон македонската полиција и кон македонските власти. За тој инцидент, бидејќи такви инциденти гледаме и на други места. Тие се различни, тоа сакам да го елаборирам. Значи, нивниот систем е пукнат. Тие се вон нормалните стандарди, односно рамки на менаджирање на бегалска криза. Ние не сме во таа ситуација. Ние немавме систем воопшто. Не, ние имаме систем. Преска објаснувам на почетокот, ние имаме систем, ние не го спроведувавме. Нам не ни беше тоа битно. Нашите власти имаа побитни работи во моментот. Не само од аспект на предвидување на тоа што ќе се случува, туку и од аспект на она како се менаджира. Она што се случува во Украина е нешто што е врзано со притисоците што се вршат таму заради Даблин и така натаму регулациите. Исто така не сакам да ја бранам напротив унгарската влада, таа катастрофално ја менаджира целата приказна. Меѓутоа, од други причини таму се случува тоа што се случува. Овака е нас. Нека ми објасни некој зошто ние имавме потреба да го направиме она што се случи во меѓуграничниот простор. Ние немавме потреба да го направиме тоа. Затоа што кај нас работата беше прилично предвидлива и ние може, не е точно кога излегуваат нашите официјални лица и викаат дека ова хуманитарна криза е beyond average, како се кажа, надвор од нашите можности. Не е точно. Не е точно. Ние ова можевме да го менаджираме сосема окей. Можевме да ги впрегнеме сите ресурси од Црвени крстови, од граѓанско општество, од полиција, од се што сакате, од УНХЦР на крајот на сите краишта и така натаму. Значи, кај нас беше прашањето на менеджмент, не беше прашање на Даблин регулативи, на пукнат систем unmanageable како што е во Грција и така натаму. Нам ни се заканува ситуација да ние утре бидеме во ситуација како што е Грција, да имаме толкав инфлукс на луѓе да објективно не можеме да ги хендлуваме. Тој што вели дека оваа сегашна ситуација ние не сме можеле да ја хендлуваме, не е во едноставно не се согласувам. Ние имаме етаблиран систем, тоа мора на секој да му е јасно. Ама на харти. Првиот тест во праксата, значи нефункционалност. Организацијата со која што работам, веројатно луѓето не знаат, организацијата со која што работам работеше 12 години со УНХЦР на бегалската проблематика, од кои што 11 години беше главен имплементинг партнер во Република Македонија. Значи, во наше време се донесе првиот закон за азил, во наше време се донесува сите процедури и така натаму. Јас си велам дека има процедура, постои. Постојат ефективи, има институционална меморија, ние не смеевме ова да го дозволиме. Ке го видиме за кратко и ни слика таа трансформација од третманот порано и сега, само предходно повелете господин Арев со вашиот коментар. Да. Мораме да ги гледаме работите од една перспектива каде во исто време треба да и се даат
да се каже дека има направено одредени чекори во подобрување на ситуацијата со бегалците и мигрантите, што е многу повеќе и многу подобро од споредено со ситуацијата пред 3 месеци. Затоа ќе кажам дека владата заслужува да се пофали за активностите со измените дополнувањата на законот. Една од црните точки, местото каде што сите групи за човекови права фокусираат, тоа беше Гази Баба. И владата го затвори. И сите луѓе кои што беа таму, бегалците или мигрантите, беа ослободени, беа пуштени. Исто така, она што се случи на 20 август и како владата се справи со тоа, би рекол, го направи тоа на начин што спречи големи загуби, бидејќи во такви ситуации загубите или повредите или жртвите може да бидат уште поголеми од она што се случи. Би рекол дека владата се справи на најдобар можен начин на кој што може. Во ситуација од моје искуство каде што во такви ситуации во други земји каде што имам видено, жртвите знаат да бидат поголеми. Презедоа чекори, но истовремено уште има многу работи што може да се направи. Затоа што допрво треба да се направи, ќе разговараме во продолжение, предходно да го погледнеме видео прегледот и видео ретроспективата на мигрантската или сега веќе бегалската криза, што го подготви колешката Сузана Мица. Преку ридови и нивите, стотици километри долж пругата пеш во друштво на неизвестноста и опасностите што демнат во непознатото. Така почнаа реките невидливи луѓе да се слебаат низ дивите гранични премини во Македонија, за да го фатат патот кон подобра и посигурна иднина. Но нивните патеки полни трња оставија болни рани во разорените животи токму на македонска почва. Несреки, грабежи, насилства. This is one month and a half. But Albany, but people Albany take my children and wife. I don't wear is it. Најмногу од Сирија, но значаен број мигранти и од Афганистан, Ирак, Сомалија, Пакистан и други земји. Во се поголем број почнаа да пристигаат во Македонија со почетокот на пролетта. Се трудеа да бидат невидливи, бидејќи статусот на илегални мигранти не им оставаше простор да ја поминат државата. Токму затоа, невладините организации се посилно притискаа да се направи исчекор во законската регулатива. Со правото на азил вие само стекнувате до право да се движите слободно низ Македонија. Тоа значи дека пругите веќе нема да бидат ноќе како можност за, значи потреба, нужност за мигрантите да додат, туку ќе биде има возови кои што ќе може да ги користат слободно. На 19 јуни стапи во сила изменетиот закон за азил, со кој на мигрантите им се дозволи непречено да ја поминат државата во рок од 3 дена, односно 72 часа. You know, everything is good, but there's the one problem that the taxis here and the buses don't let us go without the documents. That is so hard. It's really crowded and we can't take, we are here from 3 days. На 20 август прогласена е кризна состојба. Армијата се приклучи во чувањето на границата. А два дена подоцна неколку илјади мигранти насилно го пробија кордонот и стихино влегоа во градот. Полицијата употреби и шок бомби за смирување на масата народ, која се понезадоволно реагираше на чекањето пред полициските штитови. Итно се организираа институциите, организациите и хуманитарците. За неколку часа повеќе од 4000 бегалци и мигранти се транспортираа до Табановце со возови, автобуси и такси.
Министерот за внатрешни работи рече дека целта била третменот да биде похуман и пропуштањето организирано. Но ситуацијата излегла од контрола бидејќи немало соработка со мигрантите и грчката полиција. А во еден момент во Гевгелија имало околу 8000 мигранти, што е третина од населението. Причината за тоа беше неконтролираниот влез, односно неконтролираниот трансфер од Грција во Република Македонија, отсуство или немање никаква контрола на од страна на Грчка, од страна на грчка граница, од другата страна кога немате контрола се собрава околу 5-6000 мигранти. Прифатниот камп кај железничката е подигнат во рекорден рок. По целосното опремување ќе има капацитет привремено да згрижи 2000 мигранти и бегалци. За сега во Гевгелија е стабилно. Дневно влегуваат околу 3000 мигранти, но нивниот број се очекува да порасне. Во меѓувреме, државата без никаква помош од Европската Унија сама се носи со бегалската криза која се заканува да го преплави стариот континент. Тоа беше видеоретроспективата на колешката Сузана Мицева. Сујата, пред да го поставам прашањето, колку сега имаме ситуација на еден воспоставен систем и менеджмент кој што гарантира похуман третман на бегалците, имавте една реплика во однос на... За среќа ние од граѓанскиот сектор реплики, за разлика од представниците на меѓународни организации не мораме да бидеме толку фини со нашата влада. И јас ќе кажам само два детали. Измените на законот се случаа пред 20 јуни, неколку дена, како беше, два дена. Исти такви одредби или многу слични одредби веќе постоја во Србија. Многу пред тоа. Значи, ние бевме комплетно заспани или успиени без никаков план како да одговориме на она што очигледно беше дека ќе ни се случува. И потоа, за 4 дена, ние донесовме измени. Значи, во понеделникот навечер беше владината седница, се усвои на влада, закажаа за понеделникот, па утре дента рекоа не во понеделник, во четврток. Во четврток поминаа комисиите, имаше расправа, имаше амандманска расправа, некои рокови таму се сменја. Значи, се беше цакум пакум за 3 дена. Значи, можеме, нели? Тоа е околу измените на законот. Околу центарот за мигранти во Гази Баба. Дали требаше граѓанскиот сектор да дигне глас или требаше некој со штрајк да гладува за да тие луѓе бидат ослободени од таму? Јас ви тврдам не, затоа што многу, многу, многу месеци пред тоа, повеќето од луѓето што беа таму, потенцирам, заточени, беа надвор од правниот поредок на Република Македонија. Некои од нив беа со статус сведок во постапки кои што беа во абсурдни фази, други беа тотално вон правен поредок, држени таму без никаква врска. Значи, не ви треба ни граѓански сектор, ни штрајк со глад, ни УНХЦР, за да вие тоа го регулирате. Значи, не е тоа дива зона, Македонија не е, не знам, која таму джунгла. Значи, тоа за нас е неприфатливо. И тука ние не смееме во таквите констелации да се споредуваме на било кој ниво со други држави. Значи, ние нашето гале си го тераме кај нас дома. Ние не можеме, без разлика што мигрантите се, бегалците, се највулнерабилната група. Нема никаде заштита од никого. Ма тоа не значи дека ние треба да се изживуваме кон нив, затоа што они имаат права, кои што им ги гарантираат меѓународни стандарди, кои што ние сме ги усвоиле кај нас и според член 118 од Уставот се дел од националното законодавство. Односно, се применуваат директно. Ова е одговор на сите оние што бладаат на тема зашто ова функционира на Запад, не функционира ова она. Меѓународните стандарди, конвенцијата за бегалци и така натаму да не набројувам, се сите дел од националното законодавство според Уставот на Република Македонија и се применливи директно. Ние не можеме да си дозволиме таква анархија во државата, затоа нема потреба да се споредуваме во тој дел со било кој друг.
Милица, колку сега може да се каже дека има еден воспоставен систем на менеджирање на целата ситуација? Каква е соработката на вас, граѓанските активисти, со органите на власта во менеджирањето на целата ситуација, особено овој прифатен центар, каде што се чини повторно најголем дел од обврските паѓаат токму на граѓанските активисти и на невладиниот сектор? Сега веќе можеме да кажеме дека има добра соработка и со владата, и со УНХЦР, кој што сега во моментот е всушност главниот координатор на сите нас. Значи, веќе стигнавме до тоа ниво и тоа е многу добро. Граѓанскиот сектор, сите ти донации на граѓаните кои што доаѓаат и од македонските граѓани, меѓутоа се повеќе и од донатори од странство, различни луѓе се јавуваат на групата за да донираат, овозможуваат да невладините организации како Легис, НУН и други организации кои што се појавуваат, бидејќи таа денос на хуманитарно делување постојано се шири, да можат да подават дневно во просек 3000 пакети со храна. Кои се најголемите донатори, бидејќи официјално според досега достапните податоци Македонија преку за потребите на Црвениот крст има добиено само 98.000 евро од Европската унија, најавени се 1.5 милиони кои што беа на онаа конференција во Виена и некаде од септември, сега ќе видиме дали ќе се кога во септември и што ќе значи тој пакет од 8 милиони кои што го најави Европската унија за целиот Западен Балкан и Турција. Ние тука, значи, ние не сме Црвен крст, ова наша група не е Црвен крст. Значи, тие 3000 пакети. Кои се донаторите? Затоа донатори е прашање. Се граѓани. Граѓани се донатори. Значи, граѓани на Република Македонија, граѓани од странство. Тоа се главните донатори кога се работи за овие пакети со број од 3000, кои што се доделуваат дневно. Значи, не е Црвен крст, не се други организации. Господин Ариф, која е сега конкретно улогата, помошта што ја нуди УНХЦР во оваа фаза, откако е да ги занемариме сите проблеми кои што ги имаше во изминативе месец? Previous month. Yes. Да. Actually, всушност, листата е премногу долга. Во однос на тоа каде УНХЦР и помага на владата и на другите партнери и директно сме инволвирани во обезбедувањето на хумани услови за бегалците и мигрантите кои што доаѓаат во земјата. Ние соработуваме со Црвениот крст во обезбедување на медицински продукти, исто така со Ластрада, со невладина организација за обезбедување на поддршка. Исто така соработуваме и со МИЛА, која што е македонската здружение на млади адвокати кои што обезбедуваат правна помош. Исто времено со владата работиме на подобро регистрирање и сме инволвирани во обезбедувањето на вода, храна и други продукти, хигиенски пакети и слично. УНХЦР не е единствена, туку се вклучени и другите агенции на Обединените нации, како што е УНИЦЕФ, кој што има активна улога во центарот во Гевгелија, каде што се грижат за децата, со тоа што имаат организирани простори прилагодени за деца и друг вид на поддршка. Секако, ниеден актер, учесник не може сите активности да ги направи. Постои голема поддршка од граѓанското општество, како што спомна. Има невладени организации, активисти кои што обезбедуваат бесплатна помош, помош во вода, храна и сите овие засегнати страни, сите партнери се здружија во управувањето со состојбата и престојот на бегалците и на мигрантите во земјата да стане пристоен и нивниот престој не е премногу предолг и најчесто тие заминуваат од земјата. Меѓутоа,
напор народ на сите партнери засекнати страни е тој пристој да биде колку што е можно пристоен. Исто така не треба да ја заборавиме помошта која што доаѓа од донаторите, исто така најавена е помош од Европската унија, од Швајцарите и постојат и други донатори кои што имаат покажано интерес да дадат поддршка за владата и ние всушност треба да имаме на ум дека управувањето со целата состојба е од врска и одговорност на владата и владата треба да се погрижи за сето тоа, а ние како Обединените нации и другите меѓународни организации сме овде да ја помогнеме на владата за да се справи со ситуацијата на хуман и пристоен начин. Одиме на кратка пауза за реклами, а потоа се враќаме со дилемите зошто проблемот со мигрантите, зошто бегалската голгота и натаму ја следи огромен ѕид од предрасуди секаде во регионот, па и во срцето на Европа. Мигрантската криза, бегалската голгота се тема во вечерашното издание на ТОП тема. Вечерва состанок на шефовите на дипломатиите на земите членки на Европската унија после долго време во обид да се најде одговор или она на што се инсистира заедничка европска политика за решавање на овој регионален и глобален проблем. Но во исто време се случува и состанок на Вишеградската група. Групата земји од поранешниот Источен блок, сега нови членки на Европската унија, кои се противат пред се на плановите на Берлин и Париз за распоредување на мигрантите преку така наречени однапред утврдени квоти. Кои се проблемите и каде затајува Европската унија во одговорот на бегалската драма, која што е најголема по Втората светска војна, од прилогот на колешката Сања Васича, потоа се враќаме со дебата со моите гости. Кризата со мигрантите станува се похаотична, додека европските лидери уште бараат решение. Стотици очајни бегалци од Сирија тргнаа пеш од Унгарија кон земите на Европската унија, а во меѓународната заедница само се продлабочуваат поделбите, наместо да се обединат околу една политика. Обединетите нации побара од Европската унија да прими околу 200.000 бегалци. The international community has incredibly failed the Syrian people by endlessly being indecisive in the United Nations Security Council about what steps to take. The Syrian people have fallen victim of what you could call a proxy war between different interests on the international scale. Пред заканата дека уште стотици илјади бегалци се упатуваат кон Европа, европските политичари се уште се состануваат и дискутираат, но немаат конкретен план. Унгарскиот премиер Виктор Орбан повторно ги шокираше со изјавата дека се загрозени христијанските корени на Европа и инсистира дека ова е проблем на Германија, затоа што сите сакаат да одат таму, никој не сака да остане во Унгарија. Одговорот на Германија е дека права се што е морално и законски. Колкава е поделбата покажува и што денеска во Прага се состануваат премиерите на Унгарија, Полска, Словачка и Чешка, а во Луксембург министрите за надворешни работи на Унијата. Сите ке разговараат на една тема – мигрантите. Wir werden diese Aufgabe nicht bewältigen, wenn wir nicht aufhören mit dem Finger jeweils auf den Nachbarn zu zeigen. Gegenseitige Schuldzuweisungen werden nicht dazu führen, dass wir das Problem in den Griff kriegen. Und das, glaube ich, das erwarten die Menschen in allen europäischen Mitgliedsländern und auch in den Нахбарштатот на Европејската унија фон нас. Клучната точка околу која не може да се договорат е предлогот на Германија да се одредат квоти на мигранти што ќе ги прими секоја членка на ЕУ. За Орбан ова е идиотски предлог, а Полска и Словачка сакаат да примат само христијани, а не муслимани. Меркел доби поддршка за квотите од Франција, а британскиот премиер Камерон се предомисли откако ја видел потресната фотографија на мртвото сирицко момче на брегот на Турција. Но квотите се само дел од планот
планот на Германија. Германскиот весник Билд објави дека најверојатно најпрво ќе бидат вратени сите економски азиланти од балканските земји, меѓу кои Македонија. Идните азиланти нема да примаат по 143 евра месечно, туку помош ќе добиваат во бегалските кампови. Во меѓувреме, земјите од Персидскиот залив се потешко издаваат влезни визи на сирийците и покрај апелите на Европа. Арапските земји покажуваат дека немаат намера да ги отворат вратите за своите соседи. Тоа беше прилогот на колешката Сања Васит за несогласувањето внатре во Европската Унија, што резултира и со досега несоодветен одговор или со констатација која што дел од челниците на европските земји ја признаваат, а тоа е дека Европа падна на тестот на мигрантската криза. Господин Јариф, зошто тоа се случува? Кој е вашиот коментар? Дозволете ми само да дадам коментар за тоа. Ке повторам она што високиот комесар за бегалци, господинот Гутерес, го кажа денеска, дека Европската Унија подготвува законска рамка, клучни состаноци за да работи на одговорот на актуелната бегалска мигрантска криза. Состојбата бара масивен заеднички напор кој што не е можен со актуелниот фрагментиран пристап. Европа е соочена со најголемиот прилив на бегалци со децении наназад. Повеќе 300.000 луѓе го ризикуваа својот живот со преминувањето на Средоземното море во текот само на оваа година. Или да, тоа 206. Ви не обадисме и од прилогот дека разликите внатре во Европската Унија се огромни. Значи, едно говорат Берлин па и Париз, друго Лондон, трет и сосема радикален е ставот на земјите од Вишеградската група, така што во моментов ЕУ е многу далеку од некаков договор. From achieving any kind of agreement. Yes. Да. Ова е време за Европската Унија да покаже солидарност и да изнајде сеопфатен одговор, бидејќи не може да се реши од страна на една или две земји во Европската Унија. Мора секоја земја членка на ЕУ да придонесе кон решавањето на проблемот и да се реши оваа криза. И мораат да бидат попроактивни во изнаоѓањето на сеопфатно решение проблемот. Но доцен бери финансиската помош, ако нешто не е проблем за Европската Унија, тоа се парите во случај, не можат ни околу тоа да се договорат. Се останува само на ветување. Оние 1,5 милиони кои што ги ветија се засега само ветување. Исто така, онаа програма од 8 милиони и таа е само ветување. Нема ништо на поведок, нити инструменти. Како ќе се делат, нити за што ќе се користат. Мислам дека прашањето не е само околу средствата, туку е нешто повеќе од тоа. Тие треба да се отворат кон решението за кризата. И секако, средствата, парите се потребни за земјите низ кои транзитираат бегалците или каде што бегалците доаѓаат. Меѓутоа, истовремено, земјите на ЕУ треба да најдат по-робусни решенија за кризата. Суат. Ставови, позиции, кои што воопшто не наликуваат на она Европа што ја познаваме или она Европа за која што ние имаме идеал дека кон неа тежнее. Она што се случува на релација во моментот Рим, Брисел, Париз, наспроти земите од Вишеградската група е, речи си, несватлив. И за други прашања врзани за евроинтеграциите на Република Македонија, веќе по долго време тврдиме дека постои сериозен недостаток на лидершип од страна на
Европа. И тоа се гледа, еве, мимо приказната со, со Македонија, тоа се гледа на ниво на, на Европска Унија. Ние во Македонија може да, можеме да видиме недостаток на лидершип на меѓувладените организации, ако споредиме со некои други години со ова денеска. Значи, гледам, го гледаме исто така, тој недостаток на, на лидершип. Тие што треба да бидат пофалени тука се граѓанските активисти. Меѓутоа, мораме да сватиме една работа, дека државата има свои обврски, а граѓанскиот сектор се занимава со последиците. Лидершипот се гледа кога вие ракувате со причините на одредена криза. Кога го гледате дискурсот на државите од Вишеградската група денеска на состанок, имаше дел што можеше да се види во вашиот прилог. Ја имаме изјавата на господин, значи, Орбан од вчера, ќе ја пуштиме. Орбан вели, прво, ова е проблем на Германија. Потоа вика, со ова се руши се рушат христијанските корени на Европа и така натаму. Може ли да ја погледнеме изјавата на, на, на господинот Орбан, па да ја продолжиме дебатата и во тој контекст, дали е ова Европа од која што ние очекуваме помош и одговор на овој глобален проблем. Ве молам, режија, изјавата на премиерот на Унгарија. The German Chancellor and the Austrian Chancellor said clearly, nobody can leave Hungary without being registered. So that's the regulation. We have to register everybody. We can't leave anybody from Hungary to go to Austria or to Germany without being registered. So it's not strategy, it's slow enforcement that's going on. Excuse me. But, you know, just between us, you know, the problem is not a European problem. The problem is a German problem. Nobody would like to stay in Hungary. So we don't have difficulties with those who would like to stay in Hungary. Nobody would like to stay in Hungary, neither in Slovakia, nor Poland, nor Estonia. All of them would like to go to Germany. So the moral human thing is to make clear, please don't come. Why you have to go from Turkey to Europe? Turkey is a safe country. Stay there. It's risky to come. We make clear, please don't come. Turkey is a safe country. Serbia is a safe country. Many countries are safe between Europe and the war regions. So therefore, it's better for your family, for the kids, for yourself to stay. If Serbia is a safe country, why build a fence? Because they are coming through the border. И ова беше изјавата на премиер на земја членка на Европската унија. Тука има се, само не европски вредности. Се гледа дека овој господин ги измешал сите лончиња. Обврските што произлегуваат од Римскиот договор, од Даблин регулатив, Даблин 3 регулативата конечно и така натаму, значи е преклопена од еден настап пон со емоции и пон со незнаење, не знам дали намерно или ненамерно. Тоа спомнува Турција, каде што има 2 милиони бегалци прифатени, регистрирани, сместени, одржувани секој ден. 2 милиони. Второ, вели ова е германски проблем. Предлогот на Меркел да се прави редистрибуција, системот на квоти и така натаму, всушност треба да им помогне на земјите како Унгарија, да не мора да ги хендлаат сите што се таму моментално, туку тоа да биде распределба на државите. И сега тука имате неколку трагични моменти. Медитеранските држави, веќе долги години наназад, имаат искуство со миграција и тие се веќе сензибилизирани и на еден и на друг начин, со повелку или повеќе успех ја ги менаджираат бегалските кризи. Централноевропските држави немаат такви инфлукси, едноставно се несензибилни кон таквите проблеми, притоа заборавајќи ги своите обврски кои што ги превзеле со приемот во Европска унија. Бидејќи не е само поентата во, во бенефитите, и тука имаме нека еден сличен проблем, додуше потрагичен отколку нашиот. А тоа е дека безмалку до пред 20 години граѓани на овие држави умирале на ѕидови кои што биле поставени од Западна Европа, обидувајќи се да ги преминат и да преминат во, во Европска Унија. Истите тие денеска го кажуваат
овој трагичен дискурс, не давајки, не оставајки простор да се реализира она што е историско паметење. А во известна смисла нема, тоа е политички комодитет, тоа не е баш процедурално она што го говори, да. Таква е даблинската процедура и сега тоа што заради огромниот наплив не успеале да го направат грците, Унгарија вели, е сега ние ќе го направиме, ние мора да ги регистрираме. Меѓутоа, за тоа се крие нешто многу повеќе, тоа се веќе изјави на ксенофобија. Она што е уште пострашно е што најавата за таквите жичани огради, политиката на жичани огради се шири. Сега имаме најава дека истото ќе го прави и Бугарија. Само два моменти. Едниот момент е митологијата за христијанските корени на Европа. Значи, тоа не постои. Значи, митологијата која што ја раѓа оваа ксенофобија, стравот од исламот дека ќе се исламизира Европа, дека... Значи, ако ги земете статистиките во последните 20 години, ако ги земете политиките на европските држави кон Блискиот исток и Северна Африка и така натаму, ќе видите дека сето тоа е празно говор, дека тоа е митологија со која што се подхранува и се шири одредена политичка позиција, која што не само што е фашистичка, туку ја руши европската конструкција. На кој начин ја руши? Меркел вечерва се закани дека ќе го ревидира Шенгенскиот договор ако ова продолжи вака. И знаете што значи тоа? Меѓутоа овие земји не попуштат. Не, ама вие кога ќе воведете на унгарците влез во Германија со пасош, значи тоа е нешто друго. И јас мислам дека релативно бргу тие ќе постигнат консензус и дека овој празно говор нема да има ефект. Вториот момент само што сакам да го спомнам околу парите. Да ве подсетам дека во јануари Европската централна банка одобри, сега малце ван ова, ама е во контекст, 1000 милиарди евра за државите членки на Европска унија да се бават со нов инвестиционен циклус, борба против дефлација и така натаму и така натаму. Значи прашањето на ресурси не постои. Европска унија има сосема доволно средства да хендлува криза од 200-300 илјади луѓе. Целата приказна е во распределбата. Има обврски кои што државите ги превзеле со Римскиот договор. И тука непочитувањето на тие обврски, велам, тврдам, се директно уривање на европската конструкција. И мислам дека овие, условно да речам, големи држави, значи нема да го дозволат тоа. И тие ќе применат закани од овој тип, како што ја слушнавме Меркел вечерва. Шкарича, зошто зидот на предрасудите не само што јакне, туку ете и се шири? Тука главна улога имаат медиумите. Сликата која што они ја креираат е сликата која што ќе се создаде за бегалците. Не имавме пред некое време информации во медиумите со некакви статистики, за мене многу чудни, дека секој десети или секој стоти бегалец е потенцијален терорист. Тоа се прошири и тоа многу брзо. После го имавме онаа снимка каде што извадено од контекст, снимка настаната во време на кризата во Македонија, која што беше исечена од цел еден контекст со тенденција да се направи една негативна слика дека бегалците одбиваат помош од Црвениот крст, бидејќи имало крст на пакетот. Значи, тоа беше тенденциозно направено од одредени медиуми. И не ми беше поентата толку на Македонија, колку на ова што се случува надвор, бидејќи ние видовме, немаше вестник во европските метрополи, на кој завчера не осамна со фотографијата од малото сириче на словната страница. Тоа ќе беше мојот во реалноста се случува нешто друго. Тоа ќе беше мојот трет пример како медиумите влијаат врз сликата за бегалците. Бидејќи сликата која што се појави пред два дена е всушност реалноста. Тоа е вистинската реалност која што е најсурова и која што за мене не може, значи јас не можам а да не помага. Разбирате? Значи, тоа е правата реалност. Ако медиумите таа слика ја прошират, не може да не се пробуди она човечното во секој од нас. Но ако шират ксенофобични коментари, па снимки извадени од контекст, па кој што се калеме уште тука некаква друга, некаков друг дискурс, тогаш многу лесно се создава ксенофобија кај луѓето. Само да се потенцира една работа. Никогаш не смееме да заборавиме дека улогата на политичките елити во
подхранувањето или обесхрабрувањето на ксенофобите и фашистите е круцијално. Го имате Орбан кој што излегува со ваква една политика, меѓутоа медиумите го пренесува во живо поранешниот премиер Гјуршани на Унгарија, кој што рече, јас ја отворам мојата куќа, колку фамилии можам да прифатам, толку нека дојдат. Акцент е исто даден на граѓанските организации, таму кои што им помагаат на бегалците, кои што функционираат во една тотално спротивна позиција, па ако сакате идеолошка, на ова што Орбан го заговара. Протестите во Виена со добре имате 20-30 илјади луѓе, имате 11 илјади фамилии во Исланд и така натаму. Да, значи, многу е важно политичките елити каков дискурс пренесуваат преку медиумите. Ако тие пренесуваат нормален политички дискурс кој што подразбира дискурс на држава со интегритет која што е спремна своите обврски да ги примени у пракса, таа ќе ги обесхрабри фашистите и ксенофобите во државата. Па вие најголемото ксенофобно здружение го имате во Германија. Меѓутоа, пораките на Меркел во спротивна насока се исто така најсилни. Нели? Значи, многу е важно која е позицијата на политичките елити. Тоа е круцијално. Оттаму произлегува се. И веќе кога збориме за политичките елити, само една мала дигресија. Трагична е позицијата на нашите политички елити тука. Министерот за надворешни работи, нашето представништво во Женева, во ЈУЕН и така натаму. Ние пред една година требаше да имаме одговор на ова. Одговор координиран, извинете на израз, финансиран од Европска Унија. Финансиран. Пред една година. Затоа што ние знаевме што ќе се случува и како држава, нашите политички елити го преспаа тоа и во неколку наврати само плачаа по конференции, као дајте ни пари, дајте ни пари, без никаква содржина во тие барања. Ние требаше да дадеме пример како дури, држава, тоа е не координирано да дадеме пример и како треба да се прави. И недоволно силно ако се спореди со она што го прави Србија и Србија. Србија излезе добриот дечко во медиумскиот простор во Европа. Зошто? Зошто? Тие се попаметни од нас. Тие излегува попаметни од нас. Немаше потреба да излезат попаметни од нас. Господин Ариф, што може да се очекува како одговор на Брисел? Не ве прашувам за она што посакувате, бидејќи тоа го случаме постојано секојдневно во апелите на челниците на УНХЦР. Значи, што мислите дека е реално можно да се постигне и пожелно и продуктивно за оваа ситуација? Ние велиме дека ниједна земја не може сама да се справи со ова. Ниједна земја не може да одбие да го направи својот дел. Сите земји, особено земјите од Европската Унија и земјите из кои бегалците или мигрантите минуваат, имаат обврски. И сите мораат да ја спроведат таа улога и да ги остварат своите обврски. Има три начини ова да се оствари. Имаме средноручни решенија и имаме долгорочни решенија. Средноручните решенија е, има области за прием, за прифат, каде што овие луѓе, овие бегалци и мигрантите се регистрираат, се прегледуваат или и се помагаат во тој период од време и потоа имаме долгорочно решение на проблемот, а тоа е релокација во рамките на Европската Унија и бројот треба да биде поголем од оној што го споменува Европската Унија. И исто така, Европската Унија и меѓународната заедница треба да одигра своја улога во обидот да изнајде решение на причините за проблемот, а тоа е да го реши, да ја реши кризата во земјите од каде што доаѓаат овие бегалци. И тоа е Блискиот исток и во другите земји каде што има војни. И таму треба да се најдат решение за луѓето да не ги напуштаат земјите. Второ, исто така е важно да им се помогне на соседните земји каде што се случува кризата, бидејќи во 9 од 10 бегалци се наоѓаат во
соседните земји или во соседните земји на земјите каде што има војна. Затоа меѓународната заедница треба да ги поддржи соседните земји за бегалците да добијат основна поддршка и хуманитарна помош за тие да можат да престојуваат таму додека не се изнајде решение за нивниот проблем. We have one more advertising break and then we'll come back with the closing remarks from today's discussion. Stay with us. Сепак одрежија ми ја бува дека овој рекламен блок ќе биде одложен за подоцна. Сујата, едно прашање со кое што ми се чини е поврзан одреден степен од сепак реално постојниот страф или, еве, не мора да биде страф, резервираност кон мигрантите и проблемот со бегалците во Македонија, се проблемите кои што би можеле да се појават во случај на реадмисија и депортација. Значи, сосема кратко, според твоите стручни согледувања, кои се од тие луѓе кои што поминаа во Македонија, согласно тие процедури, согласно тие даблински правила, би можел да биде вратен во Македонија, бидејќи еве како што слушнав, вратен од Европска унија. Од Европска унија, само бидејќи како што слушнавме, Орбан не пропушти, меѓутоа по таа логика и Македонија да, е сигурна земја. Апсолутно, па не, таа е де факто во на листата на сигурни земји на Азија, етаблирана многу години наназад. Може да бидат вратени само оние кои што формално аплицирале за азил и потоа отишле во Европска унија, во било која држава и аплицирале повторно. Тие ќе бидат вратени кај нас. Бидејќи кај нас имаме 82, тие 50.000 значи, се само регистрирани за привремен транс. Тоа е многу транс. Важно да се потенцира за да се спречи сатанизацијата на тој дел од оваа приказна. Значи, ние имаме капацитет да менаджираме многу повеќе од тоа. Ако кај нас, не знам, 200 луѓе поднеле апликација за азил и сите 200 да отидат надвор, мислам во Европска унија, сите 200 да бидат вратени назад, не е тоа ништо за оваа држава. Што е многу важно да се потенцира. Она што Орбан не го кажува, од друга страна, врзано со регистрацијата, значи Грција и Италија се главните држави кај што се врши регистрација со години наназад. Ова, сега со ова организираниот трансфер што го прави Грција е практично прескокнување на таа обврска, бидејќи немаат капацитет да го направат тоа заради тие огромниот чекат, наплив. Ама тие го чекаат договорот на Европска унија, внатре меѓу нив. Они мора да ја прават регистрацијата. Мора да ја прават. Меѓутоа, они го чекаат моментот на редистрибуција на квотите. Затоа што што повеќе регистрирате, во интерес на секоја држава е да регистрира што повеќе луѓе кај себе, затоа што повеќе ќе одлее како квота во другите држави. Значи, ја не знам како него разбираа тоа луѓето. И она што е исклучително важно е за нас е дека релативно индолентниот однос кој што до сега беше практициран од нашите власти, треба да се смени. Не само затоа што ќе имаме нови бранови на бегалци, туку затоа што доаѓа зима. А во зима е поинако. Ние имавме исклучително многу тешки проблеми до сега, во ситуација кога е релативно лесно да се менаджираат бегалците, и од аспект на регистрација, и од аспект на хуманитарна помош и така натаму. Кога ќе дојде зима, тогаш ќе го видиме ние главниот проблем. Ако не сме подготвени и натаму ќе присуствуваме на циркуси, на кои што ние како држава, која што има одредено цивилизацијско ниво, одредени односи со Европска унија и така натаму, обврски што ги има превземено, уставни категории, не смееме да се ги дозволиме. Милица, за вршниот круг би го почнал со вас. Што според вас, според сета оваа огромна присутност на терен во прифатните центри и во Гевгелија и на Табановце, што според вас е предизвик во периодот кој што предстои и кои се најургентните проблеми за кои што е потребна и поголема координација и поголема соработка, но и повеќе средства и ресурси? Долгорочно не можеме да ви кажеме стратегија, бидејќи ние од ден за ден функционираме како група. Секој ден има нови предизвици.
дури ние не можеме да ги предвидиме какви ќе бидат. Многу повеќе би сакале, значи, да се вклучат тука и државата, и УНХЦР, и други некои помокни организации во донациите со храна. Тоа би било многу значено за нас. Значи, тоа е нешто што би било на долгорочен план многу потребно. Бидејќи не може постојано донации да се собираат и тие имаат свој нели рок на трајање, да кажам. Нема досега донации од фирми, компании. Има, меѓутоа не можеме во недоглед да одиме така, сваќате. Тоа е многу многу тешко, посебно што бројот на бегалци се зголемува. Ако пред 4 месеци просечно на ден влегуваа 500 бегалци, сега веќе влегуваат 3000 бегалци. Имаме најави за некои бранови од 5000, од 7000 бегалци на дневно ниво. Тоа е веќе бројка, тоа е страшно нешто. Така да ние, еве сега само ќе искористам да пуштам краток апел до гледачите да се приклучат код нашата група Help the Migrants in Macedonia, да прочитат што е потребно за донации и најмала кеса еве круасани е донација одлична, доколку се донира што повеќе тоа е подобро, бараме колички инвалидски со издржливи тркала. Да, тоа е едно од тоа е еден од последните апели, тоа се сепак прашање и потреби на кои што не може да одговорат граѓаните. Тука сепак е потребна еден по суптилен систем на менаџирање и одговор на таквите проблеми. Да, ама на терен, кога ќе ви дојде родител што држи дете во раце што е повредено, што го влече од Турција до тука во раце пешки самиот родител патува со него. И кога одеднаш се појавил еден извонреден донатор на количка за малтер, за малтерисување и ви му ја давате количката, односно волонтерите му ја дават на родител за да го стави детето. Знаете што се случува? Чудо што ни една организација на пример не помислила на тоа. Не имавме таков случај сега пред неколку дена. Побаравме колички за малтер во замена за инвалидски колички, донираше еден извонреден граѓанин и волонтер 3 колички, отидо на Табановце и еве сега пред некој ден 3 фамилии успеа своите деца кои што беа неподвижни да ги сместат во количките и отидоа на пат со количките. Изворедна креативност. Каде цивилното општество ја субституира улогата на државата. Значи тоа не смее да се случи. Цивилното општество ги пополнува дупките таму кај што не стасува државата. Цивилното општество не може да биде државата. Не може да дојде дете кое што е повредено и тука да ја нема државата која што треба да обозможи. Да, немаме веќе време, останува уште без одговори и на прашање зошто државата не дозволува доаѓање на лекари без граници за да им помогнат. Да, не успеавме во изминатава недела да добиеме одговор од ресорниот министер. Пред самиот крај сме, господине Ариф, голем дел од овие апели, укажување за треба се упатени и директно до вас, не лично, меѓутоа до вашата организација. Што според вас е најголемиот предизвик и ургентна потреба? Најголемиот предизвик е она што колешката и колегите го спомна, а тоа е регистрирањето, да се подобри, да се регистрираат сите, бидејќи на тој начин можете да ги искористите податоците за обединувањето на семејствата. Ако ги регистрираме сите со соодветниот софтвер, со регистрирање, никој да не биде пропуштен. Тоа е обврска за сите земји, не само оваа земја, туку Грција и секоја земја низ која овие мигалци и мигранти поминуваат. Едноставно тоа е обврска мора да бидат регистрираат. Што се однесува предизвикот да се дојде, бидејќи проблемот нема да биде решен преку ноги. И во земата по неколку месеци ќе дојде зимата. И како што беше спомнето, ако дојдат 5000 луѓе дневно и останат 2-3 дена, дури еден ден во оваа земја, има снег, и дожди, е студено, имате жени, деца, болни луѓе, кои што пешачеле илјадници километри, и од некоја причина заглават неколку дена, што ќе направиме? The government says that this is too much for us, we don't have the capacity. По 1000 дневно, а вие најавувате веќе во континуитет неколку денови дека ќе имаме многу поголем бран од 3-4 илјади дневно. Тој бран се уште не стигнал, може би и повеќе. Кој треба да биде предводникот во тој фронт на подготовка и одговор на тие идни предизвици?
Бидејќи вие рековте дека сепак сте тука да асистирате, а не да бидете на начело на таа колона. Тоа е одговорност на владата. Од владата има одговорност да го превземе водството во криза. Агенциите на Обединените нации и другите организации треба да ја помогнат на владата да се справи со ситуацијата, така што владата мора да го превземе водството. Имате, стигнавме, колку што знам, до 5000 луѓе кои што доаѓаат од Грција. Значи, бројот е голем и тој број ќе расте, бидејќи бројот на луѓе кои што доаѓаат во Грција исто така се зголемува, така што мораме да бидеме подготвени заедно со владата, граѓанското општество, со меѓународните организации и другите агенции, за да бидеме подготвени да се справиме со предизвиците пред нас, особено со доаѓањето на зимата, кога ситуацијата ќе биде многу потешка и ќе мораме да се справиме со ова. Со механизмите ги има, решенијата и институционални и законски постојат. Што е она на што треба да се внимава за да не западнеме повторно во неволј? Веднаш подхитно сите ефективи на државата кои што постојат од типот касарни, напуштени, не знам, погони и така натаму. Има донатори, може да се најдат пари, сето тоа веднаш треба да биде ставено во функција. Значи да се опремат соодветно сите расположиви објекти, каде што може да се даде она што ние како држава имаме обврска да го дадеме како права на бегалците. Тоа се права кои што им следуваат. Да се разбереме. И според стандардите на Совет на Европа, и според стандардите на Обединените нации, повторувам, кои што се наши домашни стандарди. Ако тоа не го направиме сега, ние ќе имаме хаос. Е сега, велиме ние немаме ресурси и така надо. Ние немаме ресурси за тоа што сме банкротирана држава, за тоа што сме опљачкана држава, за тоа што ние не можеме да исплатиме пензија. Затоа немаме ресурси. Меѓутоа, во принцип, ние треба, мора и имаме ресурси. И конечно, до сега сме можеле, не е ни битно, поминало веќе, се уште во овој момент, ние можеме да најдеме преку УНХЦР, преку ЕУ и така натаму средства со кои што можеме да опремиме се што е расположиво од Гевгелија до Куманово, од овој тип на објекти зборувам, за да одговориме на она што доправа ни следува. Ние треба да даеме пример. Затоа што луѓето во главном транзитираат. Македонија не е дестинација. Ние имаме шанса да дадеме пример, тоа не е тешко да се направи. Има луѓе кои што знаат тоа да го направат, има луѓе кои што можат тоа да го направат. Треба само владата малце внимание да посвети на тој дел, не да остава други да го решаваат. Јас ви благодарам на сите тројца што вечерва бевте мои гости. Почитувани, останете и натаму со програмите на Тема. Со Топ Тема се дружиме повторно од понеделник со Александар Чомовски.